Скринингот во училиштата за сега само на територија на Скопје. Во Штип ситуацијата стабилна. Одделението за образование при Обштина Штип за сега нема добиено информација од Министерството за образование и наука за спроведување на скрининг во училиштата. Иако предвидувањата се дека со истиот ќе се започне следната недела, сепак се чека на официјален допис. Според последната информација добиена од Комисијата за заразни болести и Министерството за здравство, а поврзана со COVID ситуацијата и изголемувањето на бројот на заразени ученици во основните училишта, јавноста беше запозната дека од денес во државата започнува скрининг во основните училишта, со кои ќе бидат опфатени некаде околу 2000 ученици со цел да се добијат релевантни податоци за можното асимптоматско ширење на заразата меѓу учениците. И тоа по предходна добиена согласност за тестирање на учениците од страна на родителите. Иако во неколку училишта има позитивни ученици, сепак како што вилат од Одделението за образование при Обштина Штип станува збор за мал број. Истите до сега посетувале онлайн настава, а повеќето веќе се враќаат во училишните клупи. Во однос на податоците за COVID состојбата во училиштата во Обштина Штип, би сакале да ја запознаеме штипската јавност дека состојбата е релативно мирна и стабилна. Имаме сосема мал број на позитивни ученици или ученици кои што се наоѓаат во изолација, меѓутоа од понеделник, според информациите добиени од школите, од училиштата, основните и средните училишта, учениците од понеделник се враќаат во редовна настава со физичко присуство. И да споделиме информацијата дека наставата не беше прекината, таа се одвиваше или се адаптираше веднаш по моделот на онлайн настава. Во однос за најавата за спроведување на скрининг во основните училишта, засега во Општина Штип и основните училишта немаме добиено известување од страна на Министерството за образование и наука, ниту пак од Министерството за здравство за спроведување на скрининг во училиштата, сосема разбирливо бидејќи моменталната состојба и податоците кои што ги добиваме од основните училишта, состојбата е невистина мирна. И да се надеваме дека таква и понатаму ќе остане. Инаку во Скопје завршена е првата фаза во однос на добивање и обработка на согласностите од родителите. Голем интересот за учество во скринингот и до сега се добиени околу 5000 согласности. Комисијата за заразни болести уште пред два дена алармираше дека бројката на заразени меѓу школските деца расте и дека за една недела бројот е зголемен за 120.